името на кој е Кастелини. Еве позиција за римјаните. Шанса за Рома и Бранимир Анте. 32-а минута, извонредна можност за Бриги. Де Роси. Не ја прочита неговата намера Франческо Тоти. Пресилно, а капитенот претходно беше во офсајд. Во секој случај, минути на Рома. Еве го моментот во кој Миранте ги покажа своите квалитети, 26-годишниот голман на Парма. Тадеи. Во 16-етникот влегува и Мирко Вучинич. Еве шанса за Рома. Вучинич бие, но не е прецизен црногорецот. Останува засега на трите погодока сезонава Мирко Вучинич. Не беше ова најидеална позиција, но добро се снајде покрај Панучи. Еве шанса и 1 спрема 0, Бурдисо, 48 минута. Втор погодок за фудбалер кој што игра како позаемен сезонава во дресот на Рома од Интер, Николас Бурдисо. Аргентинецот го прекинува постот на Рома што се однесува до првенствени погодоци и во 48-та минута вешто го пронаоѓа патот до мрежата на Миранте. По голот на мечот со Палермо за Бурдисо, ова е втор гол во дресот на Рома сезонава. Корнерот на Пизаро, ќе видиме оваа ситуација уште еднаш. Тадеи испрати остар центар, што обидувајќи се да го пронајде Тоти, а од 7-8 метри Бурдисо успеа да спроведе топката во мрежата на одличниот Миранте, кој беше блокиран од неколку свои соиграчи и не успеа, како во првото полувреме, со успешна интервенција да го остави. Бурдисо, пропуст на Бурдисо, еве шанса за Аморусо. Права за напаѓачот на Парма, попладне во 60-та минута. Погрешката на Бурдисо, кој не беше доволно агресивен во исполнувањето на топката, Аморусо дојде до ето на Јувентус, за сега нема промени на резултатите на другите мечеви. Тадеи, шанса за Вучинич и нема погодок, останува резултатот 1 спрема 0. Мирко Вучинич и Рома користат една од позициите која што се очекуваше со оглед на агресивноста на Парма во Пизаро. Хуан. Еве шанса за нововлезениот Мота и останува резултатот 1-0. 77-ма минута. По ударот на Мирко Вучинич од премалку. Прв контакт со топката за притисок на Марко Мота кон Кастелини. Еве шанса за Катачука. Извонредна можност за 19-годишниот напаѓач да го постигне својот првенец сезонава. Не беше највнимателен Кастелини, а во продолжение од акцијата можеше и мораше многу подобро да одигра Окакачука сезонава во претходната акција на домашните. За сега нема промени на резултатите на другите средби. Баптиста, веднаш бие Баптиста, извонреден удар, брани Миранте. Исто како Мота пред малку во практично првиот, вториот контакт со топката, бразилецот биеше решително кон голот на Миранте, кој е најзаслужен затоа што со многу проблеми сега е расчистена оваа опасност. Бурдисо се жали на повреда. Мороне, Божинов, удар на Божинов и можност за Парма, откако незгодно се судрија Бурдисо и Жулио Серџо, ќе видиме таа ситуација уште еднаш. Ова е реприза на обидот на Валери Божинов, моментот кога пожртвувано Бурдисо, Хуан се обидоа да одговорат на овој центаршут на Кастелини. 97-ма под водството на Анчелоти како тренер стигна и до вице-шампионската титула во калчото, но по проблемите со главниот спонзор, млечната индустрија Пармалат, во 2003 година почна распродажбата на големите ѕвезди на Парма и оттаму или оттогаш падот на Парма како клуб. И црвен картон добива Бачи. Најмногу чекаше Матео Бриги. Се придодава и Де Роси во нападот. Мирко Вучинич, нова шанса за Рома. Вучинич, Бриги, еве позиција за 2 спрема 0. 91-ва минута. Матео Бриги ги расчистува сите дилеми. Втор погодок за екс-фудбалерот на Парма. Попладнево Рома води со 2 спрема 0, Парма со фудбалер помалку, со минимални шанси во преостанатите 4 минути да одговори на овој резултат. Еве, уште еднаш акцијата на Мирко Вучинич, сосема чиста позиција за Матео Бриги, во пасивен офсајд беше Даниеле Де Роси, но сѐ чисто во вториот погодок за Рома и воедно вториот за Матео Бриги сезонава, кој се запиша и на листата стрелци на ревито против Палермо на Рома 3-3. Јувентус Катанија 1 спрема 2, неверојатен меч и на Олимпико во Торино.